Зубовините и значењето на мегалитската обсерваторија Кокино која се наоѓа во Атарот на Старо Нагоричане се зборуваше денеска во Виница. На предавањето на која тема беше Кокино светилиште и стара обсерваторија, присутни беа повеќе гости кои сакаа да научат повеќе за овој локалитет. Предавањето за оваа астрономска обсерваторија пробуди голем интерес кај виничани кои, како што се повеќе се продлабочуваше приказната, остануваа се пофасцинирани од истата. Се работи на вистина за една обсерваторија која е можеби највеќе сочувана денеска во светот, односно дава највеќе податоци, дава податоци за движењето на сонцето, односно изгревите на сонцето, изгревите на месечината. Од таа обсерваторија се гледало и се гледале една звезда, Алдебаран, и сето тоа во споредба со други сочувани обсерватории е значи многу. Инако обсерваторијата Кокино е откриена во 2001 година од страна на македонски и бугарски археолози, а датира од 1800 година пред новата ера или од така нареченото рано бронзено време. Во 2005 година Американската вселенска агенција НАСА ја прогласи оваа мегалитска обсерваторија за четврта по значење во светот, дури и пред археолошки велесили како Мачу Пикчу во Јужна Америка. Локалитетот Кокино ќе се афирмира како атрактивна туристичка дестинација. Пред околу еден месец стартуваше проектот Кокино Македонски бренд. Се планира во наредните 4 години просторот целосно да се уреди, а предвиден е и центар во кој ќе се одржуваат изложби, семинари и работилници, а ќе има и дел за продажба на сувенири и ресторан. Кон крајот на август на самиот локалитет ќе се одржи фестивал со едукативни програми и работилници за стари занаети, астрономски предавања и патувачко кино. Веќе се закажани и се одржаа серија активности за афирмација на обсерваторијата. На 24 јуни во археолошкиот музеј се одржа меѓународниот научен симпозиум на кој звучни светски имења од областта на археологијата и астрономијата дискутираа за научната експлоатација на локалитетот.